Првите англиски доселеници биле благодарни што домородното население им покажало како да одгледуваат храна и да ловат во новите услови. Во 1621 организирале голема гозба во таа чест. Во 1863 председателот Абрахам Линкольн го прогласил последниот четврток во ноември за празник, Ден на благодарноста, и до ден денес американците секоја година на овој ден ги бројат своите благодети. Председателот Барак Обама им посака среќен празник на сонародниците, советување дека нема да запре додека економијата не се обнови и стане уште посилно отпорано, фокусирајќи се на проблемот со невработеноста. Вчера пак со целото семејство во Народна кујна во Вашингтон делеше вечера на бездомните. Предходно во денот, Обама традиционално помилува мисир. 20 килограмската птица, подигната храброст, така избегна да се најде на трапезата и ќе биде дел од празничната парада во Дизниленд во Калифорнија. Кога сме кај парадите, денот на благодарноста не може да се замисли без големата во Њујорк, на ланецот стоковни куќи Мейси, која се одржува 83 години поред, позната по големите балони во форма на популарни ликови од цртаните филмови и стриповите. 38 милиони американци се очекува да патуваат за празникот за да бидат со семејството и пријателите, но годинава поради рецесијата се помалку со авион, а се повеќе со автомобил и автобус. Патниците се жалат дека авиокомпаниите воведуваат дополнителни такси. Моментот го искористи американската железничка компанија Amtrak, која смета на двојно поголем промет, и автобуските компании кои најмуваат нови вработени и опрема за да се справат со напливот. Без разлика како ќе дојдат дома и со колку длабок џеб, американците вечерва на трпеза со традиционално печено мисиркино, сос од дренки и разни други вкусни додавки, сепак ќе искажат благодарност за она што го имаат.